Предлогот Андреј Тасев да биде Кон средината на декември, Собранието разреши двајца членови на Регулаторната комисија за енергетика. Со 64 гласа за на Андреј Тасев и на Мерита Дема, пред време им заврши функцијата. Констатирам дека Андреј Тасев е разрешен од функцијата. Предлогот за предвремено разрешување стигна од владата. Тогаш од Илинденска број 2 наведоа дека основот е во членот 19 став 6 од Законот за енергетика. Тој пропишува разрешување на член на комисијата пред истекот на мандатот ако несовесно и нестручно ја вршил функцијата, извршил повреда на обврските за непристрасност и независност, ја злоупотребил функцијата или на друг начин работел спротивно на законот. Но органот кој утврдува дали член на комисијата исполнил некој од условите за предвремено разрешување не е владата, туку Регулаторната комисија за енергетика, како што пишува во ставот 7 од истиот член на законот. А регулаторна ниту разговарала, ниту утврдила дека Тасев и Дема треба да се разрешат. Дома случајот речиси и да се заборави, но не и надвор. Директорот на секретаријатот на енергетската заедница Артур Лорковски, кој изминативе денови беше во посета на земјава, од Собранието јавно порача. Со предвремените разрешувања на членовите на Регулаторната комисија за енергетика се доведува во прашање независноста на институцијата. Од неодамна забележавме одлука за распуштање на 2 членови од ова регулаторно тело што може би ја подкопува независноста на ова тело и сакав ова отворено да ви го кажам. Разрешувањето на двата члена се наблюдува на вистина внимателно од секретаријатот и очекуваме владата да ни даде образложение за таквото разрешување. Седницата на која се обрати Лорковски ја водеше Бојан Стојановски, пратеник од ВМРО ДПМН. Како председател на Комисијата за економски прашања, труд и енергетика, вели дека подготвиле писмено образложение кое ќе му го достават на представникот од енергетската заедница. А тоа е дека ниту двајцата веќе разрешени членови, ниту двајцата кои допрва ќе се разрешуваат, смееле да бидат избрани. Кај конкретните две лица за кои што и почитуваниот Лорковски ни го постави прашањето, му кажавме дека има сериозни законски нарушувања, односно согласно членот 17 ставот 3 од Законот за енергетика не го исполнуваат условот да во последните 15 на години имаат 10 години работно искуство во секторот на енергетиката и токму затоа Собранието ја донесе таа одлука. Информиран сум дека во Министерството за енергетика веќе се припрема писмениот одговор до господинот Лорковски и тоа ќе биде набрзо доставено. Во разговорот со Стојановски не го проблематизиравме тврдењето на власта дека разрешените членови не ги исполнувале условите кога биле избрани, туку дека начинот на кој се разрешуваат го нема во законот. Стојановски остана на ставот дека владата сепак има таква надлежност. Секако дека има, тоа е во членот 18 ставот 1, а и во другите ставови во истоимениот закон, бидејќи замислете, од тие членови во регулаторната комисија дури четворица не ги исполнуваат условите. За овие двајца што конкретно беа разрешени го кажав основот, додека другите двајца не го исполнуваат условот да еден биде именуван кој што ќе работи во секторот на економијата, другиот во секторот на правните работи, со што доколку вие како влада не направите одредена исправка од аспект на легализирање на ова тело, вие ќе дојдете во сосема друга колизија со други законски основи, каде што имате лица кои што ќе примаат плата од буџетот, именувајќи на функција која што не исполнуваат услови за неа. Со членот 18 од Законот за енергетика на кој се повикува Стојановски се уредува именувањето на председател и членови на Регулаторната комисија. Престанокот на мандатот, откако веќе биле именувани лицата, е разработен во членот 19. Но дури и се да е чисто во постапката на разрешувањата, како што вели Стојановски, зошто за секретаријатот на енергетската заедница постои сомнеш дека се нарушува независноста на регулаторното тело? Бидејќи секако има право, тој како председател или директор на секретаријатот треба да се грижи за да има тоа тело независна улога и му требаат дополнителни информации. Сметам дека е коректно што побара од еден орган како Министерството за енергетика писмено да му ги образложи сите овие работи, нормално повикувајќи се по членовите на законите. Само да нагласам, ова не е прв пат вака да се случи една ситуација, имавме исто така во 2017-та, во 2018-та, но коректно е од негова страна, тоа му е работа на
човекот дојде побара, ние писмено ќе му одговориме и понатака ќе можеме веќе да влеземе во некој диалог кој што е институционален и јас верувам дека ќе овие работи ќе му бидат доволно ставени на знаење и појаснете за да не се сомнева дека некој во оваа држава има интенција да влијае на независноста на ова тело, бидејќи е многу клучно во работењето или во благосостојбата на граѓаните и стопанството. Одговори за коментарот на Артур Лорковски побаравме и од владата. И од таму како и пратеникот Стојановски се повикуваат на членот 18 од Законот за енергетика, иако во предлогот за разрешување се повикаа на друг член, 19. Дополнително тврдат дека не се нарушува независноста на Регулаторната комисија за енергетика, се додека се постапува согласно законот. Формално, сепак, до енергетската заедница одговорот ќе го испрати Министерството за енергетика. Од таму не ни кажаа дали веќе го сториле тоа. Во одговорот за 360 степени посочуваат дека тие немаат никаква врска во разрешувањето на членовите на комисијата. Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини јасно потенцира дека не се меша во Регулаторната комисија за енергетика, РКЕ, која е независно тело со строго утврдени надлежности, чии одлуки и постапки се автономни и одвоени од влијанието на Министерството. Процесот на разрешување на членовите на РКЕ е спроведен од страна на надлежните институции согласно законските процедури. Одлуката за разрешување на дел од членовите на РКЕ е донесена од страна на Собранието на предлог на владата. Министерството за енергетика, рударство и минерални суровини нема законска надлежност и не е дел од постапката за избор или разрешување на членовите на Регулаторната комисија за енергетика. Додека траат бранувањата за разрешувањето на двајцата членови, владата распиша оглас за пополнување на нивните испразнети места во Регулаторната комисија за енергетика. Условите се истите оние пропишани во Законот за енергетика. Огласот е завршен, но од владата засега не откриваат колку и кои кандидати се пријавиле, бидејќи чекаат можни апликации испратени навреме, но кои доцнат поради поштата. Согласно член 18 од Законот за енергетика, пријавите на сите кандидати на огласот ги разгледува комисија од 5 истакнати стручни лица во енергетиката, кои даваат предлог до владата за избор на кандидатите и за истиот по завршување на процедурите, јавноста ќе биде запознаена. Селектираните кандидати како предлог на владата ќе треба да бидат доставени до Собранието за избор. А кога ќе се изберат, за очекување е Собранието да се наврати на предвременото разрешување на уште двајцата други членови на Регулаторната комисија за енергетика. Со тоа, мнозинството членови на регулаторна ќе бидат луѓе избрани од актуелното владеачко мнозинство во Собранието.